полозиво нашава земја, господинот Илија Бошков Крајнички. Добро утро и добро ми дојдовте. Добро ве најдов, добро утро на сите гледачи на ТВ Сите. Така, јас се надевам дека и гледачите ке ни се вклучат малку подоцна. Прво се одлучивме да направиме еден преглед на сите хороскопски знаци и да ни кажете кој ќе биде најсреќен оваа година, што велат звездите, кој каква година го очекува. Ќе почнеме ли од Овен? Па да, ќе почнем од Овен, но пред да почнеме би сакал да кажам дека утрово, ќе зборувам повеќе за две планети, то се Јупитер, планета на третите, што спомнавте, и Сатурн, кој е планета на кариера, на работа. Значи, Јупитер е планета на стрека, а Сатурн планета на кариерата. На работа. А сакам да кажам дека ова година има доста ретроградни планети, то се Јупитер, Сатурн, Марс, Венера, Меркур. Така да, доста критична година ќе биде, но сепак ќе се осврна само на две планети во кој период ќе бидат ретрогради. Значи, гледачи во кој период ќе треба да обрнат поголемо внимание. Така. Кој што спомнавме, ќе почнеме прво од Овен. Или сте кога ше првиот знак во зодијакот, па... Токму така, инак особено знаете, владе Марс. Така. А кај ни ова година не би можел да кажам дека е баш многу среќен, бидите Јупитер, кој што спомнавме. Планета на среќата ќе биде во нивно осмо поле. Тоа е поле на блокади и пречки. Значи, треба да обрнат доста внимание на финансии, на здравје. Особено во рокување со туѓе пари, позајмици, кредити. Но, од друга страна, пак, ако имаат нерасчистени имовински односи, одлична годината, бидејќи осмо поле и поле на имовински односи. Значи, имотните состојби кај Овенот ќе се решат. Посебно ако има за наследство. А што се однесува до кариерата, ова е исклучително поволно за новите, бидејќи и Сатурн, што го спомнавме. Но сепак, кога са парите во праша имотните, да не заборавам, од 6 февруар до 11 јули, новите треба да обрнат внимание, значи во тој период не ги препорачувам да ги расчистуваат тие имовински односи. Што се однесува до работа и кариерата, кај ни ова е исклучително поволна година. Бидејќи уште ова година, Сатурн, во нивна десета куќа, на која му околу 2,5 години е во еден знак или во една куќа, а куќата е област во живото. Значи, Канифе во десета кариера... Ке може и мако да не ги кажувате по така скусено работите, за да имаме време за гледачите. Да, десета кариера, тоа е полна кариерата, значи, Канифе добро може да напредуват, но сепак треба да внимават некад од 18 април до 6 септември, Сатурн кој ќе биде ретроген, значи не е пожелно од тогаш да започнуват нови или собствен бизнес, да менат фирма и така на тоа. Вториот зодијачки знак е Бик. Бикот. Може да кажемо дека Канифова е исклучително полна година, особено за слободните бикови. Бидејќи Јупитер планета на среќата ќе биде во нивна седма куќа, тоа куќа на бракот, што зборува дека и популярността ќе се инсес големи, ќе се најде во центар на многу внимание и некој не ќе се појат во медиуми. Значи, за слободно битво е исклучително полно за влегување во сериозна врска или брак. Може што се во брак ќе доживеат ренесанси и добро за расчистување на судски спорови, ако имат, но сепак треба да внимават на период од 6 февруар до 11 јули. Значи, не се препарачува влегување во брак поради ретроградниот Јупитер во тој период, кај не во седма куќа, куќа на брака. Кај ни што се однесува до работата, овој период е исклучително поголем за работа со странство, патување, ќе покажат поголем интерес за страна религија и филозофија, но кога се опрашни патувањето надвор од странците, од земјата во странство исто, и односите со странците, личност и друга религија, добро внимание од 18 април до 6 септември, до кога е Сатурн ретрограден. Кај близнаците оваа година е исклучително поголема кој е во прашање работата. Значи, близнаците ќе имаат среќа во кариерата. Не, во работа. Во работата. Добро. Токму така. Значи, полна заминување на работно место за почеток на собствен бизнес. Ќе имат поддршката од колегите и соработниците. Значи, нивната доминација во работата ќе се почувствува, но кој во прашање кариерата и односот со колегите предоставените, па имат неодноси и здравје, треба да обрнат внимание, особено од 18 април до 6 септември, кога е Сатурн ретрограден, токму во нивна осма куќа, осмата тоа е куќа и на здравје. Значи, тогаш се може проблеми или симптоми на хронични или наследни заболувања. Така. Кај раковите,
ово е исклучително помална година која прашање и љубовта и децата, бидејќи Јупитер планета на сеќа, ќе биде во нивна пета куќа, инако ние оваа година во Шкорпија, затоа Шкорпијите може да ги сметнеме за најсретна година. Значи годинава најсретна Шкорпијите? Токму така. Значи, кај Биковите рековме во пета куќа, значи, преко партнери и децата ќе доживеат голема радост. Јупитер во пета куќа е големо плодонствено е и препрачено Биковите годинава да ги следат игрите на среќа, бидејќи не исклучени по голема добивка. Значи, раковите може и на игри на среќа да се токму така. Оваа година срекни, но... и таму да изврджат корист. Но треба да се внимава на периодот од 6 февруари до 11 јули, период кога е Јупитер ретрограден. Што велат звездите за лав или најгорделивиот од знаците, како што го викаат? Па лав од кај нив ова година, само да напоменам дека за раковите да внимават во односот со па, кој се опрашени сериозните врски, особено за 18 април до 6 септември да не влегуват. Кај раковите ова година најмногу активности ќе се одвиват во домови. Че може да очекуват поддршка од родителите. Вклучително е повелно за работа со недвижни трговија и услужни дејности. Во полето на работа и каријата е исклучително повелно, бидејќи Јупитер ќе биде во нивно шесто поле, значи е повелно за почеток на собствен бизнес, ќе се даде можност да се напредува на делово поле, да... али сепак тоа да не го прават, рековме кога е Сатурн ретрограден, тоа е од 18 април до 6 септември. Кај девиците ова година или овој период е добар од причина што они имат проблеми вродени тремејстра мирија, значи со комуникацијата, ќе биде зголемена комуникативността и може да очекуват поддршка од роднините и чести гостување кај некој од роднините. Но може и се јави проблем доста со партнерот и децата, бидејќи Сатурн ќе биде во на пета куќа, тоа е куќа на љубов, деца, секс, хазарни игри, творештво. Значи треба да обрнат внимание. А некаде од 4 април па до 6 септември, кој што спомна кој е Сатурн ретрограден, може да чак и несекана бременост. О, девицата! Иначе Терезијата, ваше знак, која година е исклучително полна на финансиско поле. Одлично! Бидејќи Јупитер планетата на среќата ќе биде во куќа на пари. Тоа е куќа пари, материални работи. Значи, ќе може... Знаете дека мојот знак го интересира уметност. Да. Не е толку во парите вагата. Добре, сакам да кажам дека ќе може од ништо нешто да прават, па не е оно и лошо да обрнат внимание на игрите на среќа, значи може да поголема добивка. Иначе, за вагите или терезиите, па точно кажано, оваа година е исклучено полна за семен бизнес, во работата може да очекуват и поддршка од родители. Значи, исклучително повелно за работа со недвижени трговија, услужни дејности и така натаму. Уште неколку знаци имам и потоа ќе им дозволиме и на гледачите само да најавам да се вклучат, сигурно чекаат за да можат да слушнат нешто повеќе за себе. Токму сега идеме кај најсетниот знак. Кај Скорпијата. Скорпијата. Година на Скорпијата. Токму така, Јупитер годинава ќе престоја во нивниот знак. Значи треба да ги среќат и се враќа на голема врата и се најават на прагот на многу нови почетоци животни. Рекопа Јупитер е планета на среќата, но треба да се внима периодот од некаде, кој што спомна веќе, од 6 февруари до 11 јули, кога е ретрограден, бидејќи во тој период не и се препорачува да започуваат нови работи и на момент ќе почувствуваат недостаток на среќа. А исто така, ова година, кај нив е можен бизнес со некои од роднините или другарите, другарките, но ако во прашање комуникацијата, особено со роднините, да се обрне внимание од 18 април до 6 септември, период кога Сатурн ќе биде ретрограден токму во нивна трета куќа, кој што рекол тоа браќа, сестри, роднини, комуникација. Значи, во однос со колеги се претпоставени во тој период треба се внимава. А Јупитер ова година не би рекол дека ќе во следи некоја среќа, бидејќи пардон, Стрелецот, пардон, бидејќи Јупитер владе со Стрелец, значи тоа е нивниот нивната планета, а ќе биде во нивна 12-та куќа. Тоа куќа на посест. Значи, Стрелецот година ќе осети недостаток или чувство на недостаток на среќа. Значи, не, особено тој ќе се почувствува некаде во период од 6 февруари до 11 јули, значи тоа е пред кој не се попрачува нови почетоци, но и период кога треба да внимават во односот со колегите и препоставените, многу од них може да и работат за гръб. Не исклучувам во тој период да бидат вовлечени во некој зборување или пак деловен скандал.
А од друга гледна точка, Сатурн ќе биде во второ поле, значи може да очекуват стабилна финансиска положба, постојан извор на средства, но кој прашање средствата треба се или финансиите, треба се обрне внимание од 6 февр... пардон, од 18 април до 6 септември, кога е Сатурн во нивна втора куќа, тоа е куќа на парите. Дојдовме до Јарецот, кај ново годинава Јупитер, планета на сеќите, ќе транзитира низ нивна 11 куќа, тоа са пријатели, групи, организации, политички издружени. Значи Јарецот ја покаже на малку поголем интерес за политика, современи технички средства. Може да очекува поголема поддршка од пријателите, особено ветелните пријатели. Тоа ќе му помогне да му се отворат тогаш многу неостварени жалби. Ќе му се отворат многу врати. Од друга гледна точка, па Сатурн, планета која владее со токму со Јарецот, година, уште ова година, транзитира низ нивниот знак. Што значи, Јарците доста ќе бидат насочени кон работа и кариерата, ќе се даде можност да напредуват. Многу од них може да дојдат и до повисоко работно место, функција, или па чак и да се искачат и на повисоките скали до обшеството. Кај водолите овој период или среќата негово ќе изследи во работите и кариерата, бидејќи планета на средите, како што рекол па Јупитер, ќе транзитира низ нивна 10-та куќа, тоа е куќа на кариерата. А Јупитер во 10-та куќа, во куќа на кариера, може да донесе раководно место, функција, искачуи на повисоки скали до обшеството. Значи, исклучително помоги за започување на собствен бизнес, за промена на работно место, но тоа не го препарачувам да го прават од 6 февруар до 11 јули, до период кога Јупитер ќе биде реторен. Токму во нивна 10-та куќа или куќа на кариерата. Кај водолите треба да обрнат внимание малку сепак во односо со колегите, бидејќи Сатурн ќе биде во нивна 12-та куќа, куќа на подсвест на непријатели, значи, особено со препоставените да ги избегнуваат конфликт и со соседите. И остане уште еден зодијачки знак, тоа са рибите. Кај нив оптимизмот годинава се враќа, бидејќи Јупитер планета на среќата ќе транзитира низ нивна 9-та куќа. Тоа е куќа на дух, религија, филозофија, источна патување, значи постојано ќе бидат во движење. Но и тој ќе донесе малку авантуристички дух и не е исклучена врска со некој странец или личност од друга религија. Нормално, значи, ако со машки, тоа е партнер. За рибите авантура. Токму така. А иначе, од друга гледна точка, па Сатурн, кај нив ќе биде во 10-та куќа, што е добро, значи може да очекуват напредок во кариерата. Сари во 11-та, пардон, поддршка од колегите од препоставените може да очекуват оваа година и поголем интерес ќе покажа за политиката. Ова е во кратки цртења и повеќе може да видите на страницата Хороскоп Клиничка и така натаму. Така, еве вака сега. Значи, наако со ние го кажавме хороскопот за сите знаци, верувам секој се слушна за својот знак. Сега ќе ги вклучиме и гледачите, доколку сакаат нели малку повеќе детали за тоа каква ќе им биде годината. Го имаме еден од најдобрите астролози во земјава, господинот Илија Бошков Крајнички, кој што ќе одговара на вашите прашања. Јас знам дека веќе имаме гледач на линија. Добро утро. Добро утро. Повелете, да слушаме. Поздрав до вас и до гостина. Благодарам, господо. Кога се роди? Господин Отилија, прашува кога сте родена? 9.3.59. 9.3.59. Понеделник во 7 часот наутро. 59 година. Значи, вие, господи, ако не се лажам, сте риба во хороскоп. Да. Да. Ама деталите за... А познак? Сега ќе видиме. Господин Отилија е заедно со нас и се разбира на ваше располагање неколку минути да видиме кој каква година го очекува за оние гледачи кои што и да сакаа да знаат што им предвидуваат звездите. Кога рековте? 9.3, така? 9.3, да. 59 година, точно во 7 часот наутро е родена господијата. Во понеделник. Во колку часот? 7, така? Во 7 во понеделник. Е, денот не ми е важен. Ви благодарам на јавувањето, ќе ве најдеме и се разбира ќе се слушнете за себе, доколку имаме уште некој гледач, се разбира дека ќе биде на линија, за да може да му каже господинот Крајнички каква година го очекува. Што вели оваа година за господијата? Да внесам податоци.
Значи, да не лупаме на памет. Инако за рибите, вака генерално, што би кажале, како знак? Тоа е најромантичен знак. Романтичари. Да. Најголеми фантазери со голема интуиција. Значи, постојано будни сонувања са кај нив изразени. Да ви кажам, најголем дел од редакцијата на Асака Македонија се риби. Иначе, господија што се јави е малко контрадикторна личност, бидејќи познак е Овен. А, во познак сте Овен, господјо. Значи, треба да обрнем внимание на можни главоболки во предниот дел на главата, на дишни органи, не се препорачува да пуше. И на полови органи, добро, она веќе во години, 59-та година, веројатно кој млада личност се појавеле. Инако во прво поле Венера љубовта е доста била важна во животот, но брзо се застува од партнерите. Инако господјава што се има јака интуиција, бидејќи Сонцето месечени се во 12-то поле, тоа е поле на подсвеста, што е и природно за рибите, и веројатно во животот има поставена потреба кон идеални партнери. Инако месечина плусија во риби, уноси тоа будно сонување или потреба по идеален партнер. Така, и каква просто година ќе има, и тоа, ако може, затоа што верувам дека и за тоа се јави? Да, токму така. Кај не е Јупитер, например, годинава, само да видам, ќе биде во незино четврто поле, значи исклучително е полно за работа со нижни трвови и услужни дејности, додека Сатурн, но треба да внимава, ако се прашање селет били услужни дејности, некаде од кој што спомнува 6 февруар до 11 јули, додека пак у комуникација со родини треба да обрнеме внимание од 14 април до 6 септември, бидејќи можни се проблеми со браќа, сестри, поблиски родни комуникации и не се препорачува трговски сделки и патување. Така, имате водичка да се напиете, затоа што навистина ви истоштивме, а јас стига да го вклучам и вториот гледач, да видиме што предвидуваат звездите за нашиот втор гледач денес. Добро утро. Добро утро. Повелете, господјо, се дами заинтересирани за хороскоп. Кажете ни кога сте родена? Јас сакам да кажам, какво случајно ве молам, јас сум 9. Ја изгубивме, господјата? Дали се слушаме? Ве слушам, господјо. Каква случајност ова предходната гледачка? Јас сум родена 9.3.1957 година. Значи, вие само во 6 часот наутро, но... 3. Во 3, така? Да. Изо Скопје. Која година рековте се извину? 57. 9.3. 57 година. Каква случајност? Ви благодарам и вам на јавувањето. Еве сега и за вас што вела звездата годинава. Повторно риба. Токму и повторно овен. И повторно во познак овен. Значи повторно велите контрадикторни сти. А часот колку рековте? Во 3 часот. Проверам. Март 9.57. Така? Така. Еве кај господја, каминатата беше месечина, сега тука имаме три планети главни. Тоа Сонце, Меркур и Венера, значи треба да обрнем внимание на аробе срце, циркулација, половина бубрези и на дишни органи. И Нептун е во 8 куќа, веројатно има проблеми со телесна тежина и со 5 стопала. Месечина е во трета куќа, што кажува што зборува дека кон браќа, сестри, кон најблиските се однесува мајчински заштитнички. Таа е неисто, да не се повторуваме, Јупитер е во четврто поле, добро да ме движени. Значи, кај не астрики на тоа поле. Да видиме дали имаме следен гледач на линија, да видиме, може би некој нема да биде во знакот риба, да видиме некој друг. Добро утро. Ало, добро утро. Повелете, господјо. Поздрав до вас. Благодара. Пак риба. Пак риба имаме, господине. Кога сте родена вие, господја? 1.3.77. 2.3.77. 1.март. 1.март. 77. Добро. А во колку часот? 15.00 до 16.00. 15.00 до 16.00. Ајде додека господин Илија да ве најде, да ве прашам колку верувате во хороскоп? Па и така, и така. Сакате да си прочитате дневен хороскоп? Ви интересира? Да, ме интересира. Така.
Одлично. Дали ја најдовме веќе господин Илија? Не, ова е за син ми, не е за мене. А ова е за вашиот син? Да, да. Аха, сакате да знаете што му предвидуваат звездите? Колку години има? 40. Колку? 40. 40. Ајде да видиме што вели... Сакате да кажеш дека уште не е женец? Така, така. Ете, мајка, за што се грижи? Да видиме годинава дали ќе се... Не, само што ја видов на таната забележа, затоа прашувам. Дали годинава ќе се ожени синот на господјата? Има ли такви знаци од звездите? Он го има ретрограден Плутон во седма куќа, а тоа создава проблеми току. А седма куќа е куќа на бракот. Само да имаме откаде доаѓа од осмо поле, значи блокади и пречи. Кај него доаѓа до нагли раскини на врски. И обично кој ќе се појави Плутон во осма куќа, пардон, во седма куќа на бракот, а владетел на осма куќа на блокади, го кажа и подозрачно облегување во брак. После 28-ма исклучувам чак и облегување во брак со личност, не про, што не е про брачно искуство. Инако Венера му е во прво поле, он има проблем, значи склони кон ненадени врски, ненадени раскидни врски, брзо се заситува од партнеркиве. Инако оваа година, кај него Јупитер исто во четврто поле, значи вториот дел на годината му е полен за влегување во брак, па чак и плодно се ќе му биде зголемена. А, господјо, убави вести сепак. Ја му препрачувам нега е таму, септември, октомври, ноември, му е најповолно за тие работи. Ето така, еве што велат вести. Иначе, ако некој влегува во брак, или сериозна врска, најдобар е октомври месец за свадба, а за сериозна врска е август месец. Ето така, господјо, детали, детали колку сакате, ви благодарам на јавувањето и се надевам дека очигледно оваа желба ви е многу голема во новата година да ви се освери и синот конечно да ви се ожени. Се, веднаш чим го видов путо ретроген во седмо поле, видов дека има проблем со влегување во брак. Да видиме, господине, кој е следниот наш гледач, да видиме таму дали ќе можеме да кажеме што велат звездите. Добро утро, повелете. Ало, добро утро. Добро утро, а, конечно имаме маш на линија. Вие ќе ни кажете кога сте роден? 37.66. 37. Аха, 37. Седмица. Седмица, да, така реков. 37. Така добро кажувам, 30 јули. Која година? 36. 30 јули. Значи, вие, господине, лав сте во хороскоп, колку што јас вака пресметувам. А во колку часу сте родени? Е, тоа не знам. Никој не знам колку часу. Добро, еве вака, од прилика, ќе можеме да видиме нешто? Часот е најважен во астрологијата. Не знам. Иначе, лично сте родена во знак. Никога овите, со ни владе сонце, тоа се личува, че што не трпат подредени улога и обично гледат нивниот збор да биде последен. Многу пати доаѓа до раководни меси, така. Но глупо ми обшти работи, да кажам. Така, само обшти работи, не можеме да кажеме детали. Прашајте кога сте роден, видете од она матична книга Крштеница. Може би така ќе ви помогнеме во друга прилика. Ајде да го вклучиме и следниот гледач. Добро утро. Добро утро, имаме време само што за еден гледач да вклучиме, затоа што јас би сакала после да го прашам господинот Илија каква ќе биде годинава за нашата земја, за Македонија, што ќе ни се случува. Добро утро. Добро утро, повелете. Имаме ли гледач на линија? Реков ќе биде последниот гледач. Да. Чекаме. Да. Добро утро, повелете господине, кажете ни кога сте роден. 24 декември 44-та? 64-та. 66-та. Извинете, јас слабо слушам затоа што во исто време и се готви, а и со годиниве. Кој декември си зирал? 17-15. А кој декември си зирал? 24 декември 66-та година. Да. Во 17 часот и 15 минути. Да. Добро. Сега ќе имаме детали. Само да внесам податоци. Ова е некој, ако не се лажам, јарец. Господина? Да. Значи, добро е јас, веќе, како ги... Ќе ве земам за асистентка. Ги владам, за асистентка. Значи, 17 и 15, рече, така? Да, 17 и 15.
Samo da vrezi ovaj zaz. Јар се те била дека се многу амбициозни, дека во однос на работата се секогаш исполнителни. Интересна работа, нешто ретко се случува. Значи, двете гледачки и гледач што се јави, сите тројца се во познак Овен. Значи, и ова е познакот Овен тука, кај... Значи, и кај ово Јарец. Случува, мислам, значи, ова некоја многу упорна личност. Јарец, Овен. Не сакам да кажам дека двете гледачки исто беа во Овен познак и гледачот. Да, знам се, случи коинциденција, да. Да. Инаку, кај него ме сечен во второ поле, значи, доста да насочен кон парите и материалните работи, кои доста влијат врз неговите емоции, врз лубите, мислам, што ги донесува на емотивно поле. Марс му е во седмо куќа, треба да воне внимание малку во односот со партнерката. Многу пати Марс кој ќе се најде во седмо куќа носи повеќе оден брак, што не мора да значи, и на судски спорови. Инку, Сонцето му во 10 пута куќа носи, тоа е куќа на кариера, значи носи по-големите за политика, но може да му донесе работа во институција, тука е Венера, а Венера кој ќе се е во 10 куќа носи склонност кон врски на работа. Или пак за градење на заедничка кариера со партнерот. Значи, ова личност не треба подредена во ова секојно, иначе обновите во Словијата са познати кој негови во свој учи. Тука Александр Македонски, Наполеон Бонапарт, Хитлер, кој е роден на 20 април. А вака... За годинава, затоа што веќе немаме многу време? Годинава, што да кажем, кај не мисли и Питер во четврта поле, че добре за работа со недвижни трговија и услужни дејности. Но сепак, ако вас они упрашање, да собрем внимание на 6 февруар до 11 јули. Инаку, господин треба да внимава кај него помочни канали треба да се обрне внимание, нече на половите органи. На стомака, стомачен грчо и тврда столица може да се појави и на циркулацијата, посебно на притисок. Кажете ни сега да го завршиме разговорот со нашава земја. Ете, на гледачите им излеговме во Преслед, кучивме неколку од нив. Што ја очекува Македонија, господине, оваа година? Вие сте еден од познатите астролози кои што дури предвиде за Бил Клинтон дека ќе има неубава година. Ве пишуваше во весниците како човек кој што го предвидел за жал и атентатот на председателот Киро Глигоров. Кажете ни Македонија што ја очекува? 2018 година. Еве, ќе ви кажам уште една карактеристична работа, значи тројцата гледачи, ќе кажавме, се познаковен и Македонија е познаковен. И Македонија е познаковен. Да, мислам, се смета времето на референдумот на 8 септември, не ли, 20 часот, кога завршува. Значи, она е познаковен. Кај Македонија оваа година треба се внимава доста, особено во овој период. Значи, можна чак и на политичко поле големи промени, но не ви сакам многу да конкретизирам од причина да не биде разбран погрешно, но сепак сега Марс во 12 поле и цел јануар ќе биде, може се конфликти, глупости, жртви и така натаму. Значи тоа се вашите најскорешни иначе, предвидувања? Да. Македонија може да очекува нешто подобро. Јануар, февруар тука, Февруар, ама после Јупитер ретрограден во четврто поле, ќе има доста промени. Значи, јас сметам дека годинава што е пред нас, ќе донеси и предвремени избори. О, добро. Да видиме. Тоа беше вашето предвидување и за Македонија. Јас ви благодарам многу на гостувањето денес. Останувате заедно со мене да видиме како ќе изгледа денешната софра, а се разбира гледачите за да бидат заедно со нас се до крајот. Јас споменав дека денес слушаме Евергрини, ќе го слушаме и Владо Јаневски со